Георги Николов, пензионерските денови активно ги минува и во пензионерската организација во Кочани. Неколку години поред е член на спортската екипа при Сдруженијето на пензионерите од овој град, со која настапува на обштински, регионални и републички спортски надпревари. Резултатите што ги постигнува се повеќе од забележителни. На годинашниве 19. републички пензионерски спортски надпревари, што се одржаа во Тетово, го освои сребрениот медал во скок од место. Ова ми е трета година како се такмичам за републичките спортски пензионерски игри и ова година учествувам во скок од место, го освои второто место. До сега, какви се резултати имаш на овие надпревари постигнато? Па видите, мислам, трета година ми е, сите три години имам освоено медали, ама некако, кога дое републичко првенство и имам се некој хендикеп, оваа година стварно сум благодарен, само од себе сум задоволен, што освоив медал, бидејќи на 5 дена пред такмичењето републичко, имав потешка повреда, така да не ни планирав дека ќе освојам било каков медал. Па од година на година конкуренцијата се појака, има такмичари што активно се бават со спорту и исто така и во скок од место. Мислам дека многу спортисти не може да постигнат таа дисциплина, тој скок како зборот пензионер, значи некако многу грубо звучи, ама не е баш така лесно да се освои медал. Георги Николов и понатаму ке другарува со спортот, иако доаѓаат нови спортисти пензионери во повеќе пензионерски друженија во Македонија, тој не се предава. Континуитетот во спортот, посебно во скок од далечина, и понатаму ќе биде негова обсесија, со која еден ден верува дека ќе го освои и златниот медал.